Zagrevam samo da mislite da ga Bogu pravam. Seriously, what the fuck are you doing? Aj zdravo, ovo mi je vtora epizoda od novijog serijala koja što ga snimam. Slučajni vježbači od teretana ги prašuvam, dve prašanja, bez da ги ми kažem normalno. Денеска сум во fitness spa park и поставам две прашања. Кој може да бираш да бидеш до крај на живот дебел, али да имаш много пари, или да си до крај на живот фит, али да имаш много ниски примања или да бидеш сиромашен? Шо би одбрал? Првото прашање и второто прашање е кој може да бираш помеѓу партнер или партнерка која што е екстремно богата или богат, али е комплетно одворот форма, или да биде многу фит, али да биде со многу ниски примања. Шо би одбрал? Тргнувам во поход да барам одговор на овие прашања. Ај со мене. А пред да продолжиме... Wait a minute! Нормално ќе си кликнеш subscribe на мојот канал и лайк на видеото. Ајмо. Кажи ми како се викаш? Јас сум Андреј. Андреј. Андреј, кажи ми кој може да бираш меѓу две опции. Првата опција е да имаш до крај на живот добиеш милион евра, ама да бидеш комплетно надворот форма, да бидеш многу дебел. И втората опција да бидеш екстремно фит, ама да имаш многу просечни примања. Што би одбрал? Би ја одбрал втората опција, каде што би бил екстремно фит и би имал некој умерен живот. Тоа е боље него да имаш многу пари да бидеш комплетно надворот форма. Да. Ја пак ќе речам нема сребрен куршум во животот, каде што се е добро, ама ако треба да бирам, мојот избор ќе биде втори. Паметно. Второто прашање не се однесува на тебе, се однесува на партнер, партнерка не си. Кажи ми кој би бирал меѓу првата опција, девојка жена која што е екстремно богата, али многу надворот форма, versus девојка која што е многу фит, а е со многу просечни примања. Мислам дека ти го знам одговорот. Прво прашање. Првото прашање да си ускладиме во животните стилови би отишол со. Да може заедно да вежбате. Пошто вака ако е првата опција, ќе имаш пари, ма ќе не можеш да вежбаш заедно. Така е, да. Веќе се различни животи во прашање. Одиме со втората. Се поздравам само каналот одлична содржина на каналот на Марија. О мај гад! Вау! Фала ти на комплиментот за каналот и гледаш ми беше видено видеото претходно? Да, да, ги имам гледано. Не сите искрено, ама некој шорт. Е сега главното прашање. Дали имаш кликнат на subscribe? It was at this moment that he knew. He fucked up. Не. Кажи ми како се викаш? Јанковски Јона, мислам дека ме знаат, оти така и јас сум исто како тебе водител, ама не на YouTube, туку на канал Пит телевизија, така. Сега се менјаме, сега од друга улога, се обратна улога. Друга улога, да. Кажи ми, ако би можел да бираш помеѓу да имаш супер фит изглед, а да имаш многу просечни примања, или до крај на живот да имаш милион евра, а да бидеш во екстремно лош форма, што би бирала? Ева како. Мора едно да бираш. До крај на живот. Второто ќе го одберам, а ти ако имаш. Чекај, кој е второто? Кој е второто? Да имаш доволно средства во животот, тогаш апсолутно би можел да се посветиш и да имаш фит изглед и све тоа. Значи колку и да си крупен, дебел или како и да наречам. Ама не, не, можеш не ме разбра. Значи бираш едно двете перманентно. Ај, па тогаш првото апсолутно. Така? Да. Значи изглед го бираме пред парите? Па да. Добро. За малце ќе се залеташ да кажеш другото. Не, јас се кажувам, значи второто во случај да ко пример имаш средства, секако дека можеш да се направиш да изгледаш што. Да, да, да. Ама ова е перманентно, ова е перманентно. Да, значи така, бираш едно. Да бираме фит изглед да имаме, па другото. Супер. Парите ќе се дојдат сами по изгледа. Првото беше околу тебе, второто околу партнер. Кој е бирала меѓу партнер, кој што е екстремно богат, али екстремно надворот форма, како прва опција, втора опција, која што е супер фит, али е со многу ниски примања и многу испод твоја да што го примаш. Јас во принцип си сакам покрупни машки, не... Nice. Не сакам баш толку да се фит форма или не знам да имаат стомач или нешто на тоа, така да сепак би го одбрала. Тоа е првото. Шо ке кажам сега, ништо, пак ке дојде за пари дека гледам, не може. Ај пари се пари, бе. Не знам што да ти одговарам на тоа. Добро, ќе оставиме неутрално на ова. Кажи ми како се викаш? Бојан. Бојан. Кажи ми кога би можел да бираш меѓу две опции. Првата опција е добиеш милион евро до крај на животот, а да бидеш екстремно надворот форма или бидеш екстремно дебел. Тоа е првата опција. И втората, да си супер фит, али со просечни или ниски примања. Што би одбрал? Милион евро. Така? Милион евра. Знаеш, ќе ја вратиме формата на многу различни. Ама не, не, пази. Можеш да, значи не можеш да бираш. Или си милион евра и до крај на живот лоша форма, или си супер фит, а со ниски примања. Тоа е лесно, супер фит. Така, до крај на живот. До крај на животот. Второто прашање е кога би бирал помеѓу партнер, партнерка не се, која што е екстремно богата, а многу надворот форма, тоа е едната опција, а втората опција е супер фит, а со просечни примања или многу ниски примања. Што би бирал? Супер фит е тука пак. Така? Пак е тоа. Значи изгледот секаде пред изгледот и лајфстајлот. Не го врзам само со изгледот, туку чисто state of mind и да се осеќаш убаво. Така. Значи парите се секундарна работа. Парите одат и доаѓаат цело време. Кажи ми како се викаш? Јанаки. Кажи ми кој би можел да бираш меѓу две опции. Првата опција е да бидеш до крај на живот дебел, а да имаш екстремно многу пари. Втората опција е да бидеш екстремно фит, а со многу ниски примања. Што би одбрал? Имам екстремно многу пари, велика. Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
Не, се разбира дека втората опција зашто здравје. Тоа е со фит, така? Со фит затоа што здравје со пари не се купува, мислам тоа е. Добро, добро. Второто прашање не со на партнерка, да, добро, нема веќе. Кој можел да бираш помеѓу партнерка што е екстремно фит, али многу со ниски примања, втората кај што е екстремно надвор од форма, али многу богат. Што бира? Нова или не знам. Не знам ако и даеш. Ви дадам, а секако дека е отпоново да биде дебела или дебела со многу богата или екстремно фит, али со ниски примања. Дебела богата зашто дебела може да ослаби. Ама не, до крај на живота тоа перманентно, нема меѓи. Не смее да ослаби, во тоа што друга да верзи варијанта ја бира. Добро. What's your name? Taylor. Taylor, nice to meet you. If you could choose to be wealthy to the rest of your life, but completely obese, or to be extremely fit but poor, what would you choose? I would choose to be extremely fit. Extremely fit, right? Absolutely. To the rest of your life. Absolutely. So the first one was about you. The second one is about your partner. So if you could choose a partner that's extremely wealthy but completely obese as the first option, and the second option is to be extremely fit but really poor, what would you choose? Extremely fit. You gotta give me an explanation on this one now. I gotta say extremely fit because you know, I plan to create a life, a long-lived life. You know, fitness, you know, more than likely it's a higher percentage of living a long life. Right. So if you're obese, you don't get that. Not at all. It cuts it in half. Yeah. You're right. I agree. Кажи ми како се викаш? Марија Нумов се викам. Кажи ми кој можел да бираш меѓу две опции. Првата опција е да бидеш екстремно фит, али многу сиромашен. Третата опција е втора да бидеш многу дебел, али многу богат. Тоест односно да имаш милион евра до крај на животот. Што би одбрал? Па да бидам многу фит и многу богат. А пари? Епи многу. Hold up. Wait a minute. Something ain't right. Чекај, многу пари, но тиен. Нема таков опција. Не, значи до крај на животот или тоа, перманентно. Нема опцијата да имам пари пеке кој ги ословам. Да бидам и фит, пола фит, окей, до умерено темпо и умерено со пари. Чекај, со две опции, трета одбради. За не можам друга? Не, две. Или. Би одбрал. Тоа не ја кажам прашањето, за да можеш да бираш. Фит и да имам малце пари, искам. Зашо? Затоа што ќе се осеќам подобро, ќе имам повеќе енергија и ќе можам да правам работи. Второто прашање е, се беше за тебе, второто за работи за партнер или партнерка, не си. Кој можел да бираш меѓу партнера која што е многу богата, али екстремно надвор од форма, versus партнера која што е многу фит, многу добро изгледа, али е многу со многу ниски примања. Што би бирал? Па ќе одберам добро изгледа со многу ниски примања. Заедно ќе направиме примања. Ама не, види, тоа е трики парт, значи не можеш да мења перманентно тука, натаму све е исто. Нека е со малце примања, па ќе се живееме негде во село, во нека куќичка, ќе се садиме. Патлечен Жакромич. Доволно за нас нешто така. Топ. Ја би бирал така. Кажи ми како се викаш? Филип. Филип, кажи ми, кој би можел да бираш до крај на животот да добиеш милион евра, а да бидеш екстремно дебел и бидеш со прекомерна тежина, тоа е едната опција, или втората опција, да бидеш екстремно фит, супер да изгледаш, а да имаш просечни примања. Што би одбрал? Втората. Зашо би одбрал втората? Ќе живеам поволно. Реално, така, по-квалитетно и боле. Парите мање више. Тоа е првото прашање, второто прашање, кажи ми кој може да бираш, сега не за себе, за партнерка. Партнерка која што е надвор од форма, екстремно надвор од форма, но многу богата. Тоа е на топци, втората, која што е екстремно фит, а се просни примање. Што би бирал? Очигледно е, на втората. Долг живот, здрав живот.